Уште една смрт на патиштата на истокот. 67-годишник од Штипско изгубил контрола над возилото и удрил во сообраќаен знак. Починал на лице место. Во моментот на несреќата возачот бил сам во автомобилот, па прашање е дали губењето на контрола над возилото е резултат на невнимание или на возачот можеби му се слошило зад воланот. Вчера поленка возеше од таму ка на навака, одеднашка му се слоши, како што мислам, на ваа страна почна да ударил тука на споменикот и после татко ми, работникот, трча по него да го видат што му се случи. Излезе, почна да го прскат со вода, да го освестуват, звонија на брза помош. Иако очевидци и брзата помош реагирале веднаш, за жал на штипјанецот не можело да му се помогне. Во незгодата на самото место починал 67-годишниот возач. Смртта ја констатирал доктор од Итната медицинска помош во Штип. Од почетокот на годината до сега, ова е петти случај на смрт на патиштата на истокот. Претходно автобус усмрти велосипедист кај Облешево. Жител на Бели излета со автомобилот на Тркански мост. Во близина на индустриската зона кај Штип загина мотоциклистот Свети Николе, а на граничниот премин Делчево почина возач на камион по добиен срцев удар зад воланот.